Се комплетираат трите нови занимални во централниот објект на детската градинка Гоце Делчев, кои згрижија уште педесетина дечиња кои чекаа на листата за сместување. Објектот се догради со средства од буџетот на градинката, како и со помош на општината, а внатрешниот интериер, кој сѐ уште се комплетира, е донација од Министерството за труд и социјална политика. Последното проширување на три занимални и простор за складирање на пелети, инвестиција вредна 3 милиони 100 илјади денари, од кои локалната обезбеди 800 илјади денари, а остатокот се сопствени средства. Веќе започна да пристигнува и договорената опрема за овие три занимални, вредност милион денари, средства обезбедени од Министерството за труд и социјална политика. Директорот Јованов, паралелно со оваа инвестиција, веќе најавува нов тендер за замена на азбесниот кров и хортикултурно уредување. Да го најавам и проектот кој сѐ уште се спрема документационо, со средства од Швајцарската агенција за развој и локалната самоуправа. Наскоро ќе се распише тендер за уредување на дворот на овој објект и за промена на остатокот на азбесни кровни елементи со лимени. Детската градинка во Виница, која има вкупно пет објекти во градот и во три населени места, е институција во која инвестициите не застануваат, за што сведочи и дупло зголемената бројка на згрижени деца во последните неколку години. Од 220 во 2010-та, сега се пребројуваат над 400.